По период од над 20 години во Карбинци ќе се одржи државен натпревар на трактористите. На овој собир трактористите ќе се натпреваруваат во неколку дисциплини. Такмичењето ќе се содржи во орање, значи, на разор, орање на слог, значи, површините ќе бидат одредени и потоа ќе имат, значи, паркирање со тракторски приколици, две осовински и една осовинска, па ќе има категории на тешки трактори, каде ќе има исклучиво сениори во такмичење, потоа ќе има категорија на лесни трактори, каде ќе имаме категории од возрасти, значи пионери, јуниори, младинци и сениори, и категорија на жени. Натпреварите ќе се одржат на земјоделските површини во близина на селото Радање, а комисија ќе ги вреднува постигнатите резултати. Сето тоа ќе се оценува и на крајот за бодирањето од орањето на слог и разор и паркирањето на приколица ќе даде бројот на бодови и ќе имаме победник. Ваквите натпревари се во функција на проверка на квалитетот на стекнатите вештини и нивна афирмација пред пошироката јавност. А сето тоа се со една цел е за овој дел, за да се видат какви се вештините на нашите трактористи, бидејќи години назад имавме многу добри трактористи кои освојуваа многу први места на републичко ниво, значи, па мислам дека оваа година ќе видиме и ќе имат успех самите тие. Инаку, последните дождови ги прекинаа подготовките за есенската сеидба, која досега е реализирана на 40 насто од планираните 5000 хектари во Штипскиот регион.